Јавноста ја бранува, меѓу другото, и кандидатурата на Јохан Трчуловски за градоначалник на Киселавода. Како што сметаат некои експерти, тој според закон не смее да се кандидира за градоначалник затоа што е осуден од страна на Хашкиот суд за сторени воени злосторства. Како што велат од ДИК, тие испратиле писмо до Хашкиот суд со кое бараат да им се достават документи дали кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник на Киселавода е осудуван. Од комисијата потврдуваат дека ги добиле документите, но тие се на холандски јазик, па со цел да го одгатнат, запишале еден член од комисијата на курс по холандски јазик. Се очекува до јули 2018-та, најдоцна септември истата година, членот да го постигне нивото на познавање на холандскиот јазик и да им го преведе документот.